Само 3 месеци после операцијата, која што на вистина взема голем замав во јавноста, секој си дозволи да коментира онака како што се чувствува, ви ја носиме токму Ивона и Јо во Точка ТВ. Бидете со нас. Ивона, како си? Како се чувствуваш после операцијата? Ти благодарам на прашањето, никогаш подобро. Никогаш подобро не се чувствувам самата себе си, никогаш подобро не сум била понежна кон себе си, никогаш повеќе нема да се вратам на нешто што предходно сум го правила, тоа е грубост кон себе. Ти благодарам на прашањето, ми значи се поратко го слушам, а кога ќе го слушам, многу ми е драго. Кога ти се промени животот после оваа операција и може малку повеќе да објасниш за сите оние наши читатели и гледачи кои што може би не знаат што зборувам? Да, на 26 август ја направив бариатрик слив кај доктор Гурдал Оран, кој што во момент го поздравувам со целиот негов тим. Направив операција на желудник, кратање на желудник, 80% од желудникот е скратен. Од тогаш до сега имам намалено сега до овој момент 41 килограм. И чувствувам дека имам симнато огромен товар од мене, не тежина, товар. Затоа што килограмите не се само масни наслаги, килограмите се натрупани емоции, килограмите се товар, кој што луѓето многу го некако косат килограмите, еднакво на вишок на масти, тоа е тоа. Тука има огромна комплексна, ова е комплексна тема, главно за зборување, и десетина минути на нас не се многу краток период, па затоа сакам да сумирам дека сите луѓе кои што имаат проблеми со вишок на килограми, не секогаш стои лошата исхрана и хормоналното преметување, туку многу често тоа се трауми од детство, тоа се натрупани емоции, тоа се вишок на емоции кои што во нас тлеат и кога ќе ние не се соочуваме со нив. Кога ќе се соочиме со нив и кога ќе направиме, во овој момент јас сум направила операција, некој се решава веднаш да отиде у теретана, било што. Тогаш, единствено тогаш, само кога ќе се соочиме со самите себе си, можеме да направиме било каква промена на себе. И на прашањето, колку ти се промени животот после операцијата? Мислам дека нема потреба да го одговорам, затоа што мислам промената е очигледна и во бројчано 41 килограм, што значи енергијата ми е почиста, послободна сум. Буквално опишувам како се чувствувам како птица кога е во лети, кога онака и е дадено да прави што сака со својот живот, и сега ги држам сите конци во животот што други луѓе ги држале. Конечно ги држам јас и нема ништо поубаво да ги држиш собствените конци во своји раце. Што беше пресудно за да се одлучиш на овој чекор? Пресудно. Дефинитивно ми здодеа да биде фокусот цел живот на моите килограми. Имам многу квалитети во себе, не сум скромна, лав сум во хороскоп. Лав сум во хороскоп и сум свесна на своите квалитети. И време беше фокусот од едно место да се тргне на друго, а тоа, за жал, во ова обштество е невозможно. Адел не беше единствената жена која што, абајда и Адел е дебела, па ќе успе. Адел се направи тоа што се направи, така да... Што беше присутно утрото кога стана и кога одлучи дека всушност ќе направиш таа промена? Операцијата закажавме заедно со татко ми во 2 дена, седнавме на ручак, ме праша дали ми треба било каква помош, поддршка финансиска или било што. Му кажав дека сум размислувала на темата операција. Се јавивме за 2 дена, ден пред мојот роден ден, на 7 август, и имавме резервирано и закажано на 26 август, така да немав ја размислување како, например, сега што се соочувам со луѓе, јас гуглам 2 години за ова. Што? Не, ја знаев дека постои, знаев што се случува основно. И ден денес сега да ми поставиш прашање кои се контраиндикации на операцијата, не знам, затоа што јас со тоа не располагам. Мене може да ми се случи во животот исклучиво она што јас сакам да ми се случи. Таков живот живеам и до сега се испостави дека се што сум замислувала е мое, така и ќе биде. Значи, толку време размислуваше да направиш оваа операција, само не знаеше точно кога ќе биде момент. Не сум размислувала, не сум имала во опција. Секогаш сум сакала да сменам нешто. Не знаела дека постои како опција. Постои како опција, али не сум знаела дека ќе најдам на толкава поддршка од моите.
тоа мислам дека ме кочеше. Сум размислувала, но не толку многу како луѓето што се преоптеретуваат со сите работи. Јас знаев само она која што ми служеше во тој момент. Така што, тоа е тоа. И беше ли страф? Не. Не. Воопшто, воопшто. Сега кога ќе се навратам на мојот Инстаграм, има видео буквално кај што ги опишувам сите емоции кои што се насобрани, стравот нигде. Единствено може би кога ми го дадоа тој прв седатив, дури кога ми го дадоа првиот седатив, може би тогаш се освестив, окей, моментот доаѓа, 20 минути и доаѓа докторите по тебе, свесна ли се, спремна ли се. Кога бев во мир и склад, со таа одлука во тој момент, со тоа прашање, сватив дека не постои страф. И кога ме стигна доле во операционата сала, кога ме праша и дали сум спремна, дефинитивно само кажав: почнувајте, ајде веќе. Почнувајте. И јас сум спремна за промени, за нов живот. Така што... Која реченица најмногу те мотивираше во целиот тој тежок процес тогаш? Што нешто постојано ти одзвонуваше во глава? Се што се случува, се случува во моја полза. И се на крајот излегува онака како што треба да биде. Која сум јас да ги менувам работите кога знам дека се ќе биде како што треба. И се окей, е може би клише, ама мене пред настап, пред операција, пред некоја битно действие. Случување, така. Се е окей. Инхел, ексхел и почнувам. Тоа е мојата некоја, што ја знам, некој момент кој си го правам пред настап, пред нешто битно, еве сега го направив, само предпоставувам дека не го видовте, затоа што тоа е многу бргу, но вдишувам, издишувам и спремна сум. Сега имаше некои негативни коментари, со оглед на тоа дека постојано потенцираше себе при фаќање и потоа ја направи оваа операција. Што им одговараш на хитерите, да кажеме, на сите оние кои што го коментираат ова? После операцијата не им одговарам. Доста време им одговарав. И сватив дека сум им одговарала затоа што сум им верувала во зборовите кои што ги кажувала. И на начин со скриншот и со објавување на стори, само сум сакала да си дадам, ја се тресам, затоа што прв пат ова го кажувам и на себе, имате ексклузива. Буквално кога сум ги ставала на стори, сум сакала само да си дадам потврда на самата себе си дека тоа може би не е точно, може би е точно. Сега кога ја живеам својата вистина, кога живеам живот како што секогаш сум сакала и си ги држам своите конци, не им враќам затоа што тоа веќе тие не се на иста фреквенција со мене и сето тоа што го зборуваат зборува за нив, не за мене, затоа што јас мојата вистина ја избрав. За жал постојат, за жал баш денес кога го снимам ова интервју се случи еден емил настан на една наша позната јутјуберка на Балканот Кика, која што си го одзеде животот и во овој момент... Поради булинг. Момент ги замолувам, градачите да престанат да ги лечат своите фрустрации, набивајќи и пишувајќи коментари на јавни личности, затоа што ние, иако сме јавни личности, не сме отворени и не сакаме да примаме баш се што на вас ќе ви помине низ глава, затоа што тоа вие што го зборувате, зборува за вас, не зборува за нас лично. Никаде пред самиот крај би те прашала што е оно што би им го порачала на сите кои што може би поминуваат низ некаков тежок процес во себе прифаќање. Може би не, особено оние кои што имаат вишок килограми, може би не е решение да ја направат операцијата која што ти си ја направила, меѓутоа, која е твојата порака? Мојата порака која што постојано кружеше, мислам, не мојата порака, постојано кружеше дека сум објавувала за да луѓето нешто прават операција слично. Јас губив мојот пат затоа што јас така сакав и затоа што мене така ми беше полесно. Си јавна личност. И сум јавна личност и многу ми е некако неприкладно сега да седам тука, ослабена 47 килограми и да зборам како јас вежбам многу активно у теретана и како, мислам, небулоза е, 80% да. Од желудникот е намален и тоа е тоа. Јас и вежбам и се хранам, но почетната фаза ми е операција. Јас не претходно си го пробала тоа нешто да прикажам. Да, да, да. Така што само сакам да веруваат во себе. Ништо друго, затоа што единствениот непријател не се ни хейтерите, не се ни мајка, ни татко, ни единствениот непријател на човекот. Јас сум сама на себе непријател. Никој друг и сите препреки во животот кои што сум си ги направила само јас. Моментот кога ги обвинуваме другите е моментот кога не сме свесни. Свесен човек
само себе може да се обвини. И секоја промена започнува од самите себе си, така да за го смениме овој свет во кој што моментално живееме, треба да почнеме да се менуваме самите себе си. Да веруваат во себе, да веруваат и можеме се. Не сме свесни се што можеме. Мислам дека треба да станеш мотивацијски говорник во случај ако пандемијава нешто почне да ескалира и ако изгубиш работа. Да. Секако мислам дека треба да се занимаваш со мотивација затоа што навистина имаш многу што да кажеш и многу што да покажеш. Ти благодарам. Мислам дека мојата втора дејност освен музиката носам во себе нешто такво. Такво што треба да го видат сите. Да. Затоа го правиме овој интервју. Со оглед тоа дека токму сега кога го снимам интервјуто ти се подготвуваш за првиот настап во Скопје, како се чувствуваш и дали може пред самиот кај да не испееш ете некој рефрен? Едва и чекав да е моментот да настапам во нашиот главен град, мислам, okay. Апсолутно и многу ми е криво од една страна затоа што чекавме толку многу време, ама никогаш по-спремна не сум била, така што... Сега требало. Тоа е тоа. Се ќе биде окей, се е во право време. Пресреќна сум и сакам пред сам крај да се заблагодарам на Марија која што ме напред изгледам вака fabulous. Ја бакнувам и да испееме нешто. Mm-hmm. Ти ќе испееш, не да испееме. Ти си тај што лудује, ти си тај што нема стас, мало наде остаје. Будеш еднако добар као што сам ја, да будеш еднако добар као што сам ја.